Советот на општина Штип ја поддржа одлуката за донесување регионален план за управување со отпад во источниот плански регион. Регионалната депонија ќе стави крај на постоењето на сегашните градски депонии, каде отпадот не се третира согласно европските закони. Кај нас конзорциумот Енвироплан и експертите на Енвироплан беа го предложиле сценариото 3Б. Се работи за сценарио на две канти, значи селектирање на отпадот од самиот извор на создавање, односно од самите домаќинства. Што значи ние ќе имаме една канта каде што би го ставале биолошко разградливиот отпад и втората канта каде што би ставале рециклирачки материјали, се мисли на пластика, метал, хартија и друг вид на отпад. Започна исплатата на средства на 260 домаќинства погодени од поплавите. Семејствата ќе добијат помош во износ од 14 до 110.000 денари. Средствата во висина од над 10 милиони денари се собрани во хуманитарните акции. На прагот на пролетната сезона, земјоделците треба да применат низа агротехнички заштитни мерки. Лозарите и овоштарите, освен кроење, треба да извршат и прскање на овошките за заштита од штетници. По извршувањето на резидбата треба да извршат зимска заштита на овошките. Зимската заштита на овошките е неопходна агротехничка мерка, бидејќи доколку се изведе на време, а треба да се изведува редовно, поглавни препарати кои треба да се применат, препаратите на база на бакар и маслените препарати. Има и комбинирани препарати, например како црвеното масло, тоа е инсектицид, фунгицид и акарацид. Препорачувам луѓето, ке нас има доста вар, варта е ефтина, да се испрска со син камен и вар, а у тоа да додат бело масло, ќе имат феноменална заштита и доколку понавреме ги извршат заштитата, ќе им биде добро, бидејќи може да идат со поголема концентрација, така да овошките ќе бидат очистени од монилија и од мов. Регистрирани се 4 деца заболени од жолтица во Штип. Надлежните велат дека состојбата не е алармантна со оглед на тоа што лани во Штип беше прогласена епидемија од оваа болест. Финишира парковото уредување на локацијата 7 кули во Штип. Освен паркинг простор и парк, овие објекти стари повеќе од половина век ќе добијат и нови фасади. Од понеделник ќе започне уредувањето на дел од населбата 8 ноември. Жителите ќе треба да направат само кровни конструкции, а општината ќе почне ќе направи фасадата на првата кула за да видат како тоа би изгледало и ќе се потрудиме без нивни надоместок со наши средства општински да ги завршиме сите фасади. Продолжуваме во населбата 8 ноември, една техничка населба, најголема населба во нашиот град, каде ќе почнеме со уредувањето на просторите кои сите згради. Веќе таму имаме соработка, значи жителите веќе сватија дека таму ќе работиме. Почнуваме од понеделник тоа да го средуваме.